Jepa, draga bando, ja sam Nikola Todorovski, a ova je Ne se nerviraj, bez razlika za što drugo i da se nerviraš. Sega subscribe, udrete na zvončeto i odime ponatamu. Jedno nešto što možda najpojke gi nervirat ljudjeto, ne samo ovde, kaj nas, tuku bukvalno sekade vo svetov, je koji će go blokirat nekoj trotoarot, за да се сликат селфи, брат, ворете, одморете малку, бе. И знаеш шо е најако? Не само шо луѓе го прават ова, значи опнати на тротоар вакви, буквално. Да видам, дечко, ај ако сакаш да ме... А? Ќе може? Застанете секунда. До толку се заборавет луѓе да ги го прават ова, шо не само шо го блокират цел тротоар, туку се нервират цел свет околу ако не застани. Дај бе смирете се малце. Мислам, сигурно не правите ништо поважно и појако од ова јас шо го правам. Ке може да се сликам? Пала? Дечки, хело? Дали се слушаме? Ало? Може да се сликам? Пала? Може како не можело. Ворете, нормално, ворете, дека сакаш да се сликаш ти заедно со мајка ти пред Ајфеловата кула или под Мадињана од Букефал. Ворете, да ми се сликате, сликајте ми се. Ама да очекваш дека цел свет ќе се воодушевит од ова ваше дело уметничко. Мислам, глупо е, како ти кажам. Олбај се. И дозволи светот да продолжи да постои околу тебе. Јас кој ќе видам некој вакви низ Охридов да се силике превозбудени, дека ќе се силикале по крај езеро. Не, колку е прејако. Само шо ќе ги видам вака да подзастанат, одма им скокам во кадар. Мислам, ти ако се понашаш така клето, што сакаш цел свет да застани, ти не малтретираш со твојата желба за идеалното селфи на денот, не ми даваш никаква друга можност, освен јас да бидам клето ѓубре и да ти ја расипам сликата. И тоа го правам, ете, за да ги заштитам останатите. Не знам, наречете ме херој, како сакате, како сакате и споменик набрајте ми, ворете. Не мора, споменици мислам дека... Претеравме со тоа. Одиме понатаму. Луѓе, премногу се нервирате. Некој кој ќе ти напишит порака со капс лок. Зошто би го правил тоа? Кажи што имаш да кажиш. Не мораш да се делиш на тастатурана. Дур пишиш. Сакам да нарачам патики на попуст. Добро, нарачај. Не возбудувај се. Мислам, можеш се да изразиш со нормално пишување. Не знам дали ви е познато, но во светов постојат едни нешта што се викат книги. И внатре, луѓе многу попаметни од мене и од тебе успеале да се изразат на таков еден, да речам, нормален начин. Не со дерење по тастатурана. И после не се нервирај, како да не се нервираш. Број 3. Пишење пораки дур се движиш. Ова е препона и преако. Колко е јако. Мислам дека треба да се најде начин секојдневно зградиве и дрвјава да можат да се разместат. Секој ден да бидат на различна локација. Ке речиш зиш, зиш ке бидит препона и преако. Замисли го пашево шо пишит пораки дур се движит во тој конкретен случај. Брат, идам за 5 минут. Извини, не за 5, веројатно за 10 минути. Брат, извини. Веќе немам појма кај се наоѓам. Број 2. Кога секој, буквално секој разговор, го трансформираш во разговор за тебе. Леле, душиче, колко е ова фина. Да почнеш разговор, како например на тема за квантна физика, и како шо разговорот си течит од никде никаде да го префрлиш муабетот на то дека ти многу имаш вкус за храна и дека умилено јадење ти е мусаче. Дали има нешто поинтересно од тоа? Ова е тајна способност, ја имаш само ти и оние шо продават животно осигурање. И ти е исто така, буквално секоја тема, секој разговор ќе го претворат во разговор за... Брат, осигурај се.
не се знае. Буквално во животов да сретниш некој таков и можеш да речиш нешто општо, како например, охо, колку е прекрасно времето денеска. Ете, сончево и тивко. Одма ќе префрлит разговорот во, да брат, денес е сончево и тивко. Ама после 25 години, брат, никој не знае какво ќе би времето. Гледај со корона што се деси. Зато брат, зеј си животно осигурање. Мене да ме слушаш. И уживај си. И да рикнеш по-друго ке. Не се нервирам. Лошо е за здравјето. Да, дали има нешто по-добро од тоа? Некој кој ќе ти речи, о, колку е надвор прекрасно, сончево и тивко. Ти да го продолжиш разговорот со, да, прекрасен ден е за да скокнеш во офсайд денеска. Број 1. Кој ќе застанеш премногу близко до некој во редица. Како се нервирам. Не се нервирај, бро. Не. Многу се нервирам. Значи, после сиве овие сексуални скандали кои што се случија во светов без ние да сакаме, веројатно сфативме дека да му дишиш на некого во вратот е дозволено само ако тој на кого му се дише во вратот чувствува некаква возбуда од сето тоа. Леле, молим те. О, Господе. Молим те, дур чекам тетра, пак подиши ми. Како тебе не сведува. Не, Господе, подиши ми, молим те. Значи, само во тој случај и никако поинаку. Иначе, убо е да имат малце дистанца. Знаеш, она, барем 2 метри, текиња пер. Нами ти респект, драга бандо. Лайк and share и се гледаме во следна епизодица. Сија!